Божине! А? Божине! Кажи. Уф, јас не можам повеќе. Уф, ми се пресекоа нозеве по угорницава. Ајде седнеме малку да се одмориме. Душа да земеме. А? Велиш? Да се одмориме малку. Ајде да се. Ајде. Се, се. О, леле. Ми се виде крај нема. Уф, леле, леле, леле. А, ми се фатија нозете. И рацете, и нозете. Оф. Може и не беше многу одење. Ама многу ми се годините, Божине. Многу нека им се на душманите, Божано. Ох, тука ајде да се одмориме тука малку. Ах, море, да знаевме каде одиме, ќе знаевме барем уште колку треба да се мачиме, а вака? Е, е, а вака кога не знаеш кај си тргнал, крај нема одењето. Е, така ми се чини, крај нема одењето. Така е, така е, Боже. Ама ли, Божано, абе она долу таму, нели е црква? Аха. Еми, ако има црква, мора да има и село. Аха. Јас велам, Божано, да слезиме до селото, па ако имаме среќа, може некој таму да не прибере и да ни даде тоа работа колку за корка леб да имаме, што се вели. Па толку и ни треба, домаќине. Толку. Корка леб да имаме да јадеме и вака да не сме, да имаме покрив над главата. Е, тоа. А да ти кажам, домаќине, не само што не ни треба повеќе, туку и не можеме повеќе да работиме. Толку можеме да работиме, колку за корка леб. Еми, ајде, ајде, ако се одморивме, ајде да тргаме додека е дење. Ајде, така полесно ќе најдеме некој чорбаџи. Ајде. Ајде, ајде. Ајде, како што е Господ, никој не е. Што знаеш? Ајде. Може ќе се смилува над нас. Та ќе не прибере некој. Охо. Е, еве, Божано. Портата голема. Убава. Е, и куќата убава. А, се погоди. Е, море, уште стопано да ни се погоди, арен, да не прибери. Туку да одам да тропам, а? А? Да тропам. Па, да тропнеш. Не знаеш како се вели? А? Барај за да најдеш, тропни за да ти отворат. Така е. Така е. Ајде. Ај со лесно. Ај со среќа нека. Е, па, жено, Е, сега? Како што рече ти, со среќа да ни. Со среќа нека. Со лесно. Чекај да тропнам со алката. Е, е, е. Доаѓам, доаѓам. Имало некој. Слава му на Бога, имало некој. Да се погоди само човекот. Само да се погоди. Добар ден, чорбаџи. Добар ден. О, добар ден, добри луѓе. Добар ден. За кај мене сте или барате некој друг од селово? Еми, Јас чинам, не се знаеме или можеби сте доаѓале на дуќан кај мене, а? Не, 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 не. Не се знаеме, чорбаџи, оти не сме ние од ова место. Нас маката не натера да тропнеме на твојата порта. Ајде, пријатели, што ми е таква работата? Проирум, повелете, влезете внатре. Чекај, не, не. Не, прво, не. Чорбаџи, прво да ти ја кажеме маката наша. И ако не можеш да ни помогнеш, па дила да не влегуваме, да не ти го расипуваме раато, чорбаџи. Раато да не ти го расипуваме. Пријателе, не бидува така. Сте ми дошле пред порта и не личи сега однога да правиме муавет. Ќе влезете внатре, ќе седнете, ќе се одморите малку. и сетнем ќе ми кажете што накај има. Убаво, убаво. Ајде, пријател. Убаво, чорбаџија. Ајде. Ама не сме за... Ајде, ајде, влегувајте. Ако бидува, бидува. Ајде, бујрум, повелете. Не бе, не. Ајде, повелете. Ајде. Ајде, ајде, повелете, повелете. Добро ни дојдовте. Добро ве најдовме. Добро ве најдовме. Ајде, седнете. Ајде. Повелете, седнете. Да, да. Ајде, ајде, седнете. Ајде да седнеме. Седнете. Нема однога да го правиме муабетот. Простете, ние вака. Ако, ако. Ама, добре ни дојдовте. Е, така, добре дошле. Да седнете, да одморите ставата. Сега, пријатели, кажете, кој сте и што ви е маката? Абе, чорбаџи, маката ни е многу голема, ама ние од вас нема многу да бараме. Одејќи низ селото, ја видовме вашата порта, голема, куќата убава. Знаевме дека сте чорбаџи, можеби ви требаат луѓе за работа, па си рековме... Вистина, не сме млади, ама не бива за работа. Уште можеме да работиме. Еве, дома се сами си работевме, се сами. Сами лебот си го вадевме. Па, ако има некоја работа за нас. Снао, има работа и за млади, и за постари. Има работа за тие што сакаат да работат и за тие што умеат да работат. Нели, домаќинке? Така е. За работа зборуваш? О, работа имало како немало. Ами, ти, домаќине, севезден си на дуќан или по патиштана со трговија. И тики, ми треба некој човек да се вртка низ куќи, по двор. И за тебе, снао, ќе се најде работа. Има работа низ куќи, ќе ѝ помагаш на домаќинкава. Ќе ѝ помагаш долу во бавчата. Готвење, чистење, долу со стоката. Не бараме многу од вас, чорбаџи, реков еднаш и пак ќе кажам. Ете, колку што се вели лебот да го вадиме и колку да не шетаме по сокаци на стари години. Добро бре, пријатели. А што таксират толку ве снајде, па останавте без ништо? Ние, чорбаџи, сме од Горно Село. Таму си имавме една куќарка. Мала додуше, ама за нас беше арна. А, сиромашна, ама таму си го теравме векот. Така. И така ние, еден ден кога бевме на аргатлук, се вративме дома и кога да видиме што ќе видиме. Да ти влезат арамије, чорбаџи, во куќата наша. Јаделе што јаделе тоа што имало, испиле што испиле тоа што имало. И кој знае друго што праеле. Арно, ама, кога се вративме дома, што да видиме? Куќата до темел изгорена. Дали биле пијани, па не знаеле што прават? Дали така од бес ја запалиле, оти немало што да пленат кај нас? Простете што ќе ве прашам. Вие сами сте? Челад имате или немате, а? Имаме син единец, ама тој замина поодамна така, у туѓина. Не можеше да ја издржи повеќе сиромаштијата и отиде на печалба. Оттогаш, како замина, го немаме видено, еве. Ништо не знае. Ништо, ништо не знаеме за него. Еве, ако не верувате, прашајте во нашето, во Горно Село. Пријателе, какво прашување? Не е до таму дојдена работата. Ајде сега, домаќинке, да ми туриш по една ракија да наздравиме. Веднаш, домаќине, веднаш ќе донесам, сега. Е, сполајте, домаќинке. Ајде сега, добре сте ни дошле. Ајде, здравје да дава Бог. Добро ве најде. Ајде, зарно нека е. Сега, пријателе, вака ќе направиме. Вие ќе си останете овдека кај нас. Ќе си работите чесно, колку можете. И овдека ќе си бидете како во своја куќа. Господ здравје да. Во дворот имаме една малечка куќичка. Е, тоа нека биде ваша куќа. Сполај ви, сполај ви од се срце. И Господ да ве поживее 100 години. Што правиш, Боже? А, што направи ти? Ја навади бавчата? Е, навадив уште рано, рано. А. Ги собрав прачките што ги кастев дрвата вчера. Аха. Сега да се одморам, реков тоа. А. Така, а ова? Хубаво. Чорбаџијата. И ја, чорбаџијата. Отиде на дуќан? Отиде, одамна отиде. И нема да дојде денес. Аха. Еве јас ова сега го завршив, па ќе му носам ручек. Немало да дојде на ручек, имал многу работа денеска, па ќе му однесам да руча. Е, Божено, Божено. Уште не можам да поверувам. А. На сета мака што имавме, и сме имале и троа среќа што се види. Сме имале? Многу арни луѓе се погодија, а? Сме имале. Господ да ги поживее. Гледал Господ одозгора. Многу арни луѓе. И чорбаџијата, и чорбаџиката. Ау, бе, толку време сме овде. Лош збор да не кажат. Лош збор еден немам чуено. Фала му на горниот, да ги поживее Господ. Ау, ау. Уште и ќе ми каже понекогаш: „Седни, седни, одмори се, доста беше за денеска и утре има ден, утре ќе завршиш“, така ми вели. И мене исто чорбаџијата, исто. Ми вели: „Божине, немој, не се претргај толку. Одмарај се, рече, стар си, и утре има ден.“ Е, така ми вели чорбаџија, е. Е, да не му се верува на човек дека вакви арни луѓе шетаат по земјава. Еј! Шо? Ами лебот се пече. Шо лебот? Леле, ќе изгори. Ќе изгори, е. Ако лошо не ми кажале сега, ќе ми кажат, ќе го изгорам. Види го лебот. Отидов јас да ги доцепам дрвата. Ајде. Шо е, абе? Ова се пари? Чекај. Леле. Леле, бе, шо? Абе, шо да правам? Абе, Господе. Абе, оти вака ми правиш на стари години, бе, Господ. Абе, шо да правам? А? Сполај ти, Господ. Сполај ти, Господ. Што е? Ама што си се развикал? Леле, како рами да те бркам? Божено, Божено! Абе, какви рами, седи, мори, нема рами, седи. Што? Божено. Што? Види, Божено, погледни. Што? Погледни, Божено, што најдов. Што е? Како шо е, мори? Види. Леле. Не ги фаќај. Не ги фаќај, Божено. Не, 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 не. Не ги допирај. Еј, еј, алтани? Ами, алтани. Леле, зар се смилува Господ на стари години, да не збогати? Од каде ти се? Не, мори, ама јас помислив дека се од Господ, ама не се, Божено. Е, од каде ти се? Ги најдов. Е, па, ако си ги нашол, наши се. Наши се, така е. Се смилувал Господ, ти кажувам. Знаеш чии се? Не знаеш чии се. Не знам. Не знаеш. Како можеш сега да му ги вратиш некому, ако не знаеш чии се? Наши се. Така е. Леле, слава Богу, леле, да се збогатиме. Божено, јас со таа мисла, јас си ги зедов и ги донесов. Ама ме јадеше јанза, Божено. Ама му паднале на некому, Божено, ти, кога, ваму кај потокот. Му паднале, ама кому му паднале? Е, така де. Знаеш чии се, не знаеш. Не знам. Наши се, Боже. Чекај, Боже. Наши се, не мисли му ја многу. Да ти кажам, Божено. Одев на потокот да се замијам тука. И одејќи накај потокот, видов така едно момче младо. Убо дотерано, облечено, и тоа беше кај потокот да се заплакне. Аха. Галиба нему му паднале. Тогаш што бараш овде? Требало веднаш да тргнеш по него и да го прашаш дали се негови. Ама ли, Божено, јас со таа мисла ги зедов и тргнав наваму, ама како одев по патот, јанза ми зеде, си викам: „А бре, Божине бе, зар на стари години да си газиш на честа?“ Е, па тогаш не седи. Ајде, станувај. Трчај да го стигнеш човекот, да, ако се негови, да му ги дадеш. А, видиш? Да, ама, слушај, а да дојдеш со мене? Леле, што барам со тебе? Ама, Божено, од кај знам шо човек е, каков е? И јас од рами да те бранам, а како е кавгаџија, а? Не, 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 ама сети, ќе е поардно кога сме двајца. Ајде, ајде, додека се договориме, тој ќе отиде, ајде да одиме, ајде. Ајде, ајде, само до... Само? Таму, таму, ајде. Ајде. Момче! Момче, чекај, момче! Чекај, момче! Момче, чекај, застани, ама душата ми излезе. Момче! Чекај. Не слуша, бе. Момче, еј, момче, застани! Застани, бе. Што е, бре, луѓе? По мене викате? По тебе, по тебе, син. По тебе, бе, момче. Тебе, чедо, тебе. Тебе, синко, те викаме. Ау! Е, што е, бре, луѓе, оти викате по мене ми? Ако сакате да ви помогнам, и јас да сакам не ќе можам, оти не сум од местово. Не. Не, бре, синко, не те викаме да ни помогнеш ти нешто, за друго те викаме. Не, за друго те викаме. Сакаме. Сакаме те викаме да те прашаме нешто. Е, да те прашаме нешто. А, да, чекај, како да го прашам са? Како да го, ај, вака, ти прашај го, ти. Синко, ти да не си изгубил нешто? Е, тоа сакав да те прашам. Да не си изгубил нешто, да не си изгубил нешто. Де, бре, луѓе, што можам да изгубам, е? Куферот си е со мене, се си е на мене, што можам да изгубам? Чекај, полека. Ај, види во џебовите, во џебовите. Во појасот, види. Види, да не ти паднало нешто. Види. Ај, да не ти паднало нешто. Ај, ај да видам, ама што можам, е? Тука. Таму? Во панталоните. Јо. Е, ај. Што? Шо е? Шо бе, момче? Леле. Шо? Леле, луѓе. Аха. Абре, абре, ќесето со пари ми го нема. Ќесето. Толкуа години бев на печалба, печалев, ниту грош не изгубив, а сега целото ќесе го изгуби. Велиш, цело ќесе, дома си дојдов и одеднаш го изгубив. Ќесе, вели, си загубил, а? Ќесе. Аха, чекај. Какво? Абре, луѓе, ами, вие штом трчавте по мене, да не најдовте некое ќесе, а? Е, па затоа трчавме. Е, кажи ми се ти мене, какво ти беше ќесе? Е, а? Да го видиш, најдовме ние, ама да, ама какво е, така? Како не ќе сум го познаел, ами беше така, едно црно и со една врвка така, така малку како на кафеавко златна врвка и подврзано така. Подврзано. Колку црно? Црно? Црно, црно. Многу црно. Многу црно. Не, црно. Абе, синко, црно и ова црно. А? Ова. Ова ли е? А? Абре, луѓе. Абре, ова моето ќесе. Твоето. Него било. Што ќе правев јас ако не бевте вие? Среќа, среќа твоја, што те стасавме во море. Ќе се сладевме со туѓи пари, ќе се сладевме за малку. А те видел, те видел кај потокот како си бил таму и затоа. Не бев, ама си реков, мора да е твој. Ај сега преброј ги парите, преброј ги и види дали ти се токму. Де, бре. Да не речеш после дека ти фалат. Де, бре, чичко, што има да ги бројам, ами вие ако сте сакале да земите од парите, не ќе трчавте да ми ги вратите сега, така? Така е, така е, умно дете, умно дете. Умно, умно. Не ќе трчавме ние, ако ни беше за земање. Ама видел некого, видел, си вели само едно момче помина, мора ќе да се. А ти како велеше, Господ, Господ, ти Господ ни ги пуштил. Ти реков, не е од Господ. За ова добро што ми го направивте, ај да ви дам по некоја пара сега. Не, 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 не. Не, ама земете. Земете оти. Не, бе, ние не сме учени со многу. Господ ќе ме казни за оваа добрина со добро ако не ви вратам. Е, вака, да знаете, од срце ви ги давам. Ако, ајде. Нека ти се множат сега. Да ти се множат, дај Боже. Оф, леле. Ете, ми олесна, жена. О, и мене, леле, и мене. Како камен да ми падне. Е, ќе ги земевме и после ќе ни беше тешко. Добро, сега ти, момче, не си рече од тука. Не, не, не. Од кај си? Од печалба се враќаш, а? Од печалба се враќам, од Горно Село сум. А, од Горно Село. Од Горно Село. Ами шо бараш таму? А, од таму си. А, од таму е се враќа. Еми, таму имам и татко и мајка. Уште како дете заминав на печалба и оттогаш ништо немам чуено за нив. Дали се живи, дали се здрави, и сега одам, сакам да се видам со нив. Абе, синко, бе, шо, абе, шо зборам, бе? Па и ние сме, бре, од Горно Село. Кажи, Боже, од таму сме, од Горно Село, ама сега, Ами, ако е така, значи ги знаете татко ми и мајка ми. И како се вика татко ти и мајка ти? Татко ми се вика Божин, а мајка ми Божана. А тебе да не те викаат Мојсо? Мојсо да не. Е, даде, јас сум Мојсо. Значи, ги знаете татко ми и мајка ми. Абре, синко, бе, јас сум татко ти Божин, бе, синко мој, абе, синко мој, не беше мајка ти Божана, бе. Абе, ал, славте твој, мој на татко, жив ти се врати. Не, не, не. Леле, срамота, чедо, кога не си. Шума пораснал, мој. Добро, море. Зошто сте тука? Зошто не сте горе в село? Е, чекај, чекај, сине мој, со ова што треба да ти го кажам, кажи ме, не е за тука кажување. Многу е за кажување, синко. Ајде сега, додиме. Ајде одиме кај што сме ние и се ќе ти кажеме. На рад. На рад и ти ќе ни кажеш. Е, ајде, се, како било, што било со тебе? И ние ќе ти кажеме. Мајче. Народот ќе се чуди, ќе се чуди кога ќе кажуваме детето не сме си го познале. И то нас не не познало и ние него не. Не, не, жив си, здрав ли сте, брат? Е, за ова вашево ќе се кажува во 10 села наоколу. Бога ми и подалеку. Домаќинке, и за прикажување да најдеш толку пари. Е. Да го најдеш човекот што ги изгубил парите, да му ги вратиш, и згора на то, тој да ти биде синот што се враќа од печалба. О, о, на мајка тој. Ајде не прикажуваме. Ајде не, и не за прикажување. Уште подобро нашол. О, сме си имале среќа, сме си имале. Сте имале среќа и што сте дошле кај вака добри луѓе. Сме имале среќа што ни се врати синот да си го видиме. Е, сега, ќе се напиете уште по една или да носиме за ручек? Не, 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 ќе испиеме уште по една, па сетнем ручекот. Добре си дошол, синко. Снао, не само вие среќа, и ние. И ние со ними имаме голема среќа. Чесни, добри, работливи. Море, јас да кажам едно нешто. Така, така. Господ здравје да ви дава и одарно да не куртулите. Туку сега да видиме ние што ќе правиме понатаму. А, синко, шо мислиш ти? Јас, татко, сега вака мислам. Сакам во градот да купам една куќа, да ве земам со мене, па да видите троа ајри вие на стари години. Не знам, Божено, шо ќе мислиш ти, шо сакаш да кажеш, ама јас сакам ово да го кажам. Јас, синко, мислам дека јас и мајка ти не сме многу за в град. Нам ни е многу арно тука. Ама сакам да го помолам чорбаџијата, ако може да не остави уште некое време, додека ја поправиме куќарката и сетнем да си се вратиме во нашето село. Не, татко. Ако така сте решиле, јас вака мислам. Ќе ви купам една куќа тука, во ова место. Да бидете близу до чорбаџијата и чорбаџиката. Бидува така? Ами бидува, бе, синко. Бидува, машко, ама ако ми ветиш дека почесто ќе доаѓаш да си ги гледаш татко ти и мајка ти. Еве, ветувам. Ќе доаѓам набргу. И јас сакам да остана тука. Си се научивме едни со други и ако си отидете, право да ви кажам, ќе ми биде многу тешко. Ама ќе ми биде толку тешко, како најмилото да ми отишло. Е, Божине, кога ќе си помислам што можеше да биде, ако се полакомеше за парите. Гледаш ли како, пријателе, чесноста и добрината со добрина се враќа? Така е, така е, така е. Така е. Ајде сега, јас одам да го донесам ручекот, а ти, Божано, лебот донеси го. Ќе го донесам. Ајде. На здравје. Ајде, уште еднаш, на здравје. Ајде.